Сдруженијето на стечени работници и технолошки вишок УНИТ деновиве ги интензивира активностите со цел детално да се пребројат и по шести пат да истапат со законско решение за нивно трајно згрижување. Предпоставка е дека се работи за околу 4000 лица со нерешен статус на државно ниво, откако предходната власт го реши статусот на лицата со 25 години работен стаж, кои останаа без работа од предпријатијата во државна собственост во периодот на транзиција. Актуелната влада вети дека со закон ќе се решат нашите проблеми, заради што сега се пребројуваме и ги дефинираме нашите барања, вели председателката на УНИТ, која денес имаше средба со штипските стечајци. Треба да се направи еден добар предлог закон за да опфати, значи, што повеќе стечени работници, со тоа што ќе бараме да биде и стаж признаем по книжке работничке, зашто тоа е одработен стаж и за јутре да имају луѓе поголеме пензии да може да оствари свак право, зашто имамо по 17, 18, 20 година у книжку, а 13, 14 година платено. Така да не би отпаднали и тие стечени работници, тој ќе се бара. И треба да се направи еден предлог закон да опати, значи, сите и оние што су поработували по годину две на приватно, да не изгубив право на обештетување, така што треба добро да се размисли. Имаме ветување од актуелната власт дека ќе добиеме обештетување во првите 100 дена од нивниот мандат, вели Георгиевска, а како здружение размислуваме за етапно плаќање на сумите до исполнување услови за пензионирање. Останатите услови се исти како и во претходните барања: 15 години работен стаж како основен услов за остварување право на пензија и надомест до пензионирање на возраст од 52 години за жени и 55 години за мажи. А имам уште еден предлог, да видимо, значи, со ребаланс на буџет како ќе биде, још еден адут у рукав, можу да кажем слободно, за да направимо етапно плаќање. Етапно плаќање, значи, оние што су 15 година да земају 3000, оние што су 25 година да земају 4500, а оние што су на 25 година да се земају по 6-7000, колко ги следуе. Значи, и на тој пристануемо, за да би могали да опатимо сите стечени работници, да не бидемо оној делени, местени, изоставени, него да бидемо сите у туј групација, а ја се надевам дека нема ни да испаднемо ни 4000 невработени лица од тај до тај период. Бројот на членови на Сдруженијето УНИТ скоро преполовен од почетокот на нивното дејствување пред повеќе од една деценија. Во Штип од 700 останати се околу 400 членови, а слична е бројноста на УНИТ и во Кочани.